Факултетот за туризам и бизнес логистика продолжува со проектот кој што има за цел да ги афримира и да ги врати старите македонски јадења, во проект кој што е меѓународен. Една фаза во која што повторно се подготвува јадења од одредени делови од Македонија. Разговараме со професор доктор Нако Ташков. Професоре, од кои региони денеска се подготвува јадење од страна на студентите на Факултетот за туризам и бизнес логистика? Значи, денес работиме вториот дел од проектот Еразмус Плюс, заедно со студентите од Факултетот за туризам и бизнес логистика, каде што ги работиме јадењето од Струмичко-Вардарскиот регион и Скопскиот регион. Денес имаме приготвено заедно со студентите од главните јадења ѓувеч со свинско и телешко месо, пржен прас со свинско месо, потоа имаме татлија од Радовишкиот регион кој што доаѓа, боден од дедо, имаме и симит погач. Значи, тоа е вториот дел кој го завршуваме во овој наш наставен центар и веќе во ноември се наоѓаме во најверојатно на Охридското езеро, во некој од угостителските објекти кои се наоѓаат во Охрид и некаде во ноември месец пак треба да бидеме во, односно во декември, да бидеме во Солу, некаде, односно на, во Грција. Какви се ефектите од досега? Имавте посета на Бугарија, поврзана со овој проект, што се разговараше там? Па, во Бугарија бевме пред два дена, се вративме и сумиравме до сегашните резултати, кои што ги имаме ние изработено, и останатите колеги од Солун, Бургас и од Шибеник, и за задоволство е тоа што сите се наоѓаме во една напредна фаза и каде што можеме тие јадења од останатите земји да ги презентираме и во нашата кујна. Веројатно да докажеме дека храната не знае за граници. Па, храната е предизвик за мир. Бидејќи сите кога јадат и помалку зборуват, тоа значи дека храната дава едно духовно задоволство и се надевам дека ова сето што ние го работиме ќе биде плод на една добра туристичка понуда.